Општина Штип бара решение за платформите на Отиња. Делот од реката кој се наоѓа во самото централно подрачје стои неколку години и во моментов се бара начин поставеното да се искористи, најверојатно како дополнителен паркинг простор. Тоа се споменици од едно време кои што останаа во реката Отиња и во наш интерес е да најдеме решение со што и ќе обезбедиме дополнителни паркинзи за нашите граѓани, но и да најдеме решение за ова да не го груби ликот на градот во самото централно градско подрачје, но кога ќе имаме некакви дополнителни информации, начинот на кој тоа би го изреализирале, ќе ја информираме јавноста. Во меѓувреме, работници на јавното претпријатие ИСА работат на уредување на делот на Отиња од црквата Свети Никола па се до Ново Село. Тоа е тековен проект кој што продолживме да го реализираме во изминатиот период, но временските услови се такви да не дозволуваат со висока и голема динамика да се работи. Ние продолжуваме во наредниот период и со најбрзо можно темпо на пролет верувам дека ќе стигнеме со реализација, односно коритото на река Отиња да стигне до вливањето во река Брегалница. Со завршување на овие градежни активности, комплетно ќе се заврши уредувањето на Отиња, кое започна пред 3 години.